Пензионерите ќе добијат за 180 денари повисоки пензии. Од ВМРО ДПМН е со реакција дека на 300.000 пензионери нема да го добијат планираното и најавуваното покачување на пензиите од 5%. Наместо пензиите да се зголемат линеарно, СДСМ оди со старата тактика од транзицијата, велат од ВМРО. Оние кои имаат високи пензии и заминале во пензија како директори или функционери ќе добијат повеќе, а оние кои работеле, но не биле на функција, ќе добијат повисоки пензии по само 100 денари. Пензионерите знаат дека годишно од ВМРО ДПМН добиваа дополнителни 7.200 денари. Се поставува прашање: зошто некој би бил среќен ако му се одземаат скоро 5.000 денари годишно? Почитувани, катастрофална е неспособноста на СДС. Граѓаните се сеќаваат на времето кога СДС беше власт и кога просечната пензија беше 7.684 денари. А во времето на ВМРО ДПМН таа се покачи на 13.755 денари. Граѓаните се сеќаваат кога само поранешните функционери од редовите на СДС земаа високи пензии, а останатите граѓани едва исклопуваа крај со крај. Денеска телевизија Нова на терен. Пензионерите загрижени. Владата велат едно ветуваше, а друго прави. Мизерија. Немам зборови. Срамота. Јас да ви кажам, не го разбрав тоа сигурно и како што го кажа министерката, некој 2160 денари. Што се тие? Има луѓе кои што имаат многу ниски пензии и добро беше и она што се даваше линеарно на сите исти истост. Па ништо не е тоа е глупа работа. Тоа чиста глупа работа. Чиста глупа. Во меѓувреме од Министерството за труд и социјална политика со дообјаснување на вчерашната изјава на министерката Царовска. За разлика од еднократното усогласување на пензиите што претходната влада го направи во висина од 630 денари само за месец ноември 2016 година, сегашната влада го зголеми усогласувањето на пензиите и секој месец секој пензионер ќе добие покачување на пензијата со што вкупниот дополнителен износ на крајот од оваа година ќе изнесува 2160 денари, соопштуваат од Министерството. За 12 месеци СДСМ ја покачува пензијата за 2160 денари, значи 180 денари месечно. Во времето на ВМРО ДПМН пензијата се покачувала за 600 денари месечно или вкупно 7200 денари годишно.